И додека децата го чекаат Дедо Мраз да добијат подароци, група багеристи кои го расчистуваат теренот за гасоводот кој ќе минува низ Водно, откриле зошто годинава ќе им доцнат подароците. Според првичните информации што шумската полиција ги сподели со медиумите, вчера на Водно се случила сообраќајна незгода, која за среќа поминала без трагични последици. Додека лицето со иницијали ДМ се движело од територијата на Косово накај Скопје, поради претходни респираторни проблеми, кога дошол во контакт со скопскиот воздух му се слошило, при што изгубил контрола врз возилото кое се движел и се срушил во шумата над Средно Водно. Форензичарите изјавуваат дека осум животни од видот ирвас кои служат како погон на возилото, поради недостаток на кислород и загадувањето, изгубиле висина на лет и се урнале. Иако повредени, тие се во добра психичка состојба, а лицето ДМ изјави дека од следната година ќе избегнува воздушната линија над Македонија.